Во ова видео ќе зборуваме за животниот циклус на пчелата, четирите фази од јајце до возрасна пчела. Животниот циклус на пчелата има четири основни фази, помеѓу јајцето и возрасната пчела, без разлика дали е работничка, беспилотно летало или кралица. Иако ќе има мали варијации во времето потребно за секоја да излезе од јајцеклетката, сепак процесот е ист. Како и кај сите инсекти, пчелите минуваат низ процес наречен метаморфоза, додека пчелата се развива од ларва до возрасна. Развојот на дронот од јајце до возрасен трае околу 24 дена, додека развојот на кралицата и работничката пчела е побрз. Животниот циклус на сите пчелни видови поминува четири клучни фази, а медоносните пчели не се разликуваат ни во овој поглед. Четирите фази се јајце, ларва, кукла и возрасна пчела. Но ајде да ги видиме деталите. Јајцето е сместено од медоносната пчела кралица во хексагонална јајцеклетка. Јајцето е со големина колку зрно ориз. Ова јајце на почетокот стои исправено во келијата, но веќе третиот ден паѓа на негова страна. Медоносната пчела кралица може да снесува до 2000 или 3000 јајца дневно. Оплодените јајца ќе станат работнички или потенцијални кралици. Неоплодените јајца ќе станат беспилотни летала, односно машки медоносни пчели, и ќе се положат во дронови келии, кои се поголеми келии од оние на пчелите работнички. По три дена јајцето се развива во ларва, која изгледа како мало, бело, крупно зрно. Нема нозе и е слепо. Внатре, во запечатената јајцеклетка, ларвата почнува да врти кожурец околу себе и да куклира. Подоцна во оваа фаза, ларвата се развива во препознатлива пчела со крилја, нозе, глава, граден кош и стомак. На крајот, млада возрасна пчела ќе излезе од јајцеклетката во хексагонална форма, џвакајќи го својот пат низ восочната обвивка. Сѐ на сѐ, од моментот на снесувањето на јајцето, на новите пчелни матици им требаат околу 16 дена за да излезат од јајцеклетката, додека на работничките пчели им требаат помеѓу 18 и 22 дена за целосно да се развијат, а на беспилотните летала, односно машките пчели, им се потребни цели 24 дена.